Univerzitetsko to radio Ugada FM deneska imaše prilika da ima dragi gosti, učenici od Kriva Palanka i od Dragomance Kumanovsko. Malite deca ima možnost da vidat što je univerzitetsko radio, da posetat kako se podgotova jedna teatarska predstava i na vistina ubava možnost da bideme so decata koji što vidova interesni raboti se nadevam. Razgovarame so dragi, odnosno Dobri Jovevski, koji što je odelenski nastavnik od Kriva Palanka, od osnovnoto učilište Ilinden, je vključen v projekt koji što se realizira preko koji praktično deca beja deneska. Dobar den v našeto studiju, dobro dojdovte. Prašam da li uvalo se čustuvate i vije i decata eve na Univerzitetu od Goce Delčev i u radiotu. Dobar den i blagodarnost za vašeta ljubeznost i gostoprimstvo v fakultetot. И пред се, мислам дека неучениците и наставниците кои што беа во оваа група од Основното училище Илинден од Крива Паланка и Основното училище Христијан Тодоровски Карпош од село Драгоманце ужива во овие два часа додека следевме некои од активностите кои што се во тек и се реализират на факултетот кај вас. Ми беше задоволство на мене и на моите колеги да бидеме нели во делот на фелата, на академската фела и да добиеме повратни информации и да направиме некое освежување на сите оние наши искуства од минатото кога сме биле студенти, кога сме ги собирале нели плодовите за да ги споделуваме со учениците во додека ги образуваме. И мислам дека на големо задоволство и на наставниците и на учениците уживавме, повторно ќе кажам. Е сега, повод за да бидеме ние гости тука кај вас е во овие две училишта кои што се вклучени во еден проект кој што се реализира преку Фондацијата за образовни и културни иницијативи Чекор по Чекор и USAID со читање до лидерство. Во овие две училишта се формирани две заедници за учење, тоа се заедниците за учење на одделенските наставници од прво до пето одделение. И овие заедници за учење представуваат место или средина каде што се состануваме ние наставниците и разговараме за одредени активности кои што ги се спроведуваат во делот на реализирање на воспитно-образовниот процес кај учениците, но и како да се подобри нели квалитетот на наставниците во делот на презентирање на содржините. И тоа го работиме преку одредени акционни планови. А целта е за подобрување на јазичната писменост и математичките вештини кај учениците. Е сега, за да тоа го се направиме ние, мора да бидеме соодветно нели образовани, за да се надоградуваме и да се усовршуваме во својата работа и да имаме нови техники, методи и пристапи во реализирање на содржините. Со задоволство учествуваат сите наставници кои се од двете училишта. Ние на еден начин направивме едно вмрежување помеѓу овие две училишта. На едното училиште ментор на училиштето во село Драгоманце Христијан Тодоровски Карпош сум јас ментор, а на основното училиште Илинден од Крива Паланка ментор е Кирил Барбареев. И ние направивме напори да ги вмрежиме овие две училишта, овие две заедници за учење, каде што ќе можат преку соодветни активности да разменуваат искуства, да се надградуваат и всушност да направиме една поголема заедница за учење помеѓу овие две училишта. Но тенденцијата на нас ни е да направиме една поголема глобална заедница за учење каде што ќе можеме сите, секој од секого да учи. И учениците да учат од нас, но и ние да учиме од нив кои се нивните потреби, може би тие ќе ни дадат некои добри интересни насоки и пристапи како да реализираме одредени активности во сферата на воспитно-образовниот процес кај учениците. А повторно ќе кажам, целта е за подобрување на јазичната писменост и математичките вештини кај учениците. Како е пример, како е примен овој начин на усовршување, едноставно на тој начин на образување на децата, па и на наставниците, како што веќе рековте, од други училишта, дали има интерес за вклучување и проширување на таа мрежа? Да, па сега за почетокот мислам дека нешто на овие две заедници за учење изгледат како еден модел како е добро и како е интересно, затоа што секој пат ние се врзуваме многу често, всушност се врзуваме за училницата и тука ги бараме сите продукти, сите активности ги реализираме тука во таа средина каде што ни представува наша средина за учење, тоа е училницата. Но
Много е по-примамно и по-добро ка учениците и оној визуелен дел, кога ќе излезат, ќе видат некои работи, ќе научат едни од други. Значи, многу работи се учат и надвор од средината каде што ние учиме и создаваме или генерации на ученици. Токму така и денеска беше посетата, претпоставувам овде, видела нешто малку поинакво. Универзитет, факултет, универзитетско радио, така да, веројатно, убаво искуство за децата и за вас. Така, мислам дека сите ученици прв пат дојдоа да видат универзитет, факултет, или начин на кој што се подготвуваат идните наставници, како ќе работат со учениците, и тоа е интересно за нив, бидејќи и јас сега, кога би се вратил на нивни години, да имало можност да ме доведат на такви институции, да ги видам можностите и приликите, и би бил среќен и пресреќен во детскиот живот. Мислам дека и во очите на учениците се гледаше една возбуда, така љубопитство, што е тоа што се случува, па да си го малку по-пластично објасна терминот високо образование, универзитет, факултет, па има можност да го видат и ова студентско радио, да видат начин како се подготвува една, тоа е во сферата на медиумското образование, медиумска култура кај нас во нашата работа, да видат како се подготвуваат весниците, како се подготвува веб страната, информациите, наставите, како се организираат, за да видат пласирани во медиумите, за да можат да допрат нели до етерот и до слушателите, може би до нивните родители, и тие кога седнуваат навечер да гледат телевизија, да слушат радио, да знаат зад сето тоа што стои и како е тоа процедурата, како тоа се е направено. Така, искрено се надам дека учениците се задоволни, се убави впечатоци ќе си отидат оде. Вам ви благодарам за разговорот и верувам дека ќе воспоставиме соработка која што ќе оди и во друга насока со почесто присуство во програмата на Универзитетското радио. Ви благодарам многу. Уште еднаш и јас благодарам за вашето гостопринство.